Добро вечер и добро ни дојдовте. И понатаму со минералната вода Визијана како наш генерален спонзор, а партнерски со Алфи Техно Центар во Скопје и Куманово, со млечните производи на Бучен Козјак, со месната индустрија Екстрамејн, а за чиста околина со производите на Арис, за преубав амбиент, Етно село Тимчевски и Тетра мебел на крај, за да удобноста биде онака комплетна. Ако се сеќавате, минатиот пат при одјавата ги споменав оние познати, нели, што работат, ама дома си седат, уживаат, лежат и плата земаат. Ги споменав, а да ви кажам право, веднаш се покајав. Да. Оти сватив бе, еј, вие ништо не сваќате, оти треба малку функционерски и политичарски да размислувате. Тие надалеку мислат, да. Е, што бе ако се случи, еве, Господ да одлучи да има второ полувреме во животот, да? Ха-ха, па нашиве политичари не се глупи. Кои сите добри фудбалски стратези, така и нашите политичари на клупа ги чуваат као резерва. А? Па ако случајно го добиеме тоа второ полувреме, веднаш ги пуштаме онака одморни да направат дар-мар. И Македонија така ќе биде велесила, бе. Не на Балкан, туку во цел свет. А, на кого ли му текна, бе, алал да му, еј. Е, сигурно не на Миле ми текна, оти на него да можеше да му текнеше и тој ќе побегнеше, а не сега да лежи за сите ко да е црногорец, а не македонец. Е, лежи Миле и гајле нема. Лежи повеќе и од овие што ги споменав дека работат, а лежат и плата зема, да. И фали уште некому сега да му текне како што е редот и нему плата да му дадат за лежарина. Е, лежи, Миле, лежи. А, бога ми, легна малку и Горде. Затоа било во множина, да не мислите оти случајно беше. Не, не, че си лежите, важело дури за двајца. Еј, вие ако лежите, не е страшно де. Лежите по дома на своја, не на туѓо, и чекате да видите, нормално, што тоа ќе гледате вечерва во Нема љутиш. Повелете. Ми сни се, гледа го такој, онодува го и праша го на крај. Онај бе Рамизе, онај жена што чисти куде мене. До две деца е бија турбо, секој има четири позафатени. Мора да ги обрати пажност, така е? Да, да, до две деца е бија турбо, сега е турбо инџекшн. Турбо инџекшн со деца. Тој се девојчиња кои има пет другара, а едно другачко. На матурску вечер напија све што е мушко у клас и со песму си отидев дома. А кад веќе спомна алат, онда нека ме казни ви за силовање. Е, за што за силовање? Па ја и за тоа имам потреба на алат, немој да мислиш дека не. Куде ќе га ставиме тај воз? А куде ќе га паркираме? Куде ќе га паркираме воз, вика? Се што ќе се прави тај брза пруга, низ Скопје, бе. 160 минимум на сат. Ако продолжиш да ме нервираш, ќе ставу огромен натпис у спалну, над кревет, дека си кретен, идиот и дека не те бива. Да ти кажа право, праша го. Ми сни се, гледа го такој, онодува го и праша го на крај. Онај бе Рамизе, онај жена што чисти куде мене. Што го праша? Па, праша го како го изгубила невиност. Ненормално. Па тако ли се прашуе? Па би на себе. И што ти вика? Па ништо, вика, скромно, такој у круг на фамилија. Како зазимува, така во нашето студио ќе затоплува. Студка ни тука со многу гости. Ќе биде се поубаво, потемпераментно и повозбудливо. Вечерва кај нас на гости интересен лик за кој верувам сакате да го видите и сакате да дознаете повеќе за него. Ѓоко Јовиќ. Здраво, другарче. Добро дојде во Нема љутиш. Благодарам, благодарам. Пред се на убавата најава, исто така и на поканата да бидам гости во вашата емисија. Види бе, брат, што се дешава. Ја викам Ѓоко Јовиќ, мислам, мене ми е топ певач, на кој слушаја сам га и уживо и на тој YouTube. И сега викам, кога, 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 не, листам, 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 да тражим, викам на Викета, пиши на Ѓоко, може ќе сака да дојде. И добро, ајде, некако спојка, ќе дојдеш ли? Да, ќе дојде. Се доаѓа Ѓоко и вика, ама ја ваша емисија, знаеш од кога сум го гледаја? Па топ сте ви, супер сте. Така не кажувате вакви работи, мога јас сам да не те викна. Замисли. Имаш гледано отпорно кога немавме гости, така? Искрено кажав, еве пак ќе кажам, имам гледано кратки видеа, кратки инсерти, значи. Тоа по YouTube што се врти, веројатно. Па не, повише на Инстаграм може да кажам дека гледав и на TikTok, има на TikTok неколку видеа. Има повеќе видеа. И таму ли има? Па не смо толку дебели да не има на толку Да не си ни кажа, да не си ни кажа, не би верувале дека Добри сте, популарни сте многу, така да исто така ќе кажам дека кога ќе ги кажете вие вицовите, вицот е на место. Значи, стварно човек може да го разбере, да се насмее, ако се каже на кумановски. Дека е на кумановски, нели е проблем? Ако не го кажеш на кумановски, значи не е ни, губи од убавината вицот, ако го кажеш на скопски или на Добро, зависи од вицеви. Сега има некои вицеви што мене ми звучат убаво и на скопски, и на валандовски, инаку ти по потекло, ако не се лажам, од Валандово. Село Балинци, да. Што значи у Валандово „чу ми се стомако“? Како? „Чу ми се стомако“. „Чу ми се стомако“. А, значи ли нешто? Па, Нешто, така беше, бе, а? „Чу ми се стомако“, не Абе, бе? Тебе ти га, тој кажаа некој од Охрид, ти ништо не Не бе, имаше поеш, Па не знам, „чу ми се стомако“, не знам. Стомак е стомако, али чу, тоа не знам. Ја го разбра дека прднаја, дека „чу ми се стомако“, бе. „Чу ми се стомако“, значи, на задњу трубу. Ама од Валандово беше жената што го пое, „чу ми се стомако“, бе. На задњу трубу, вика. Да, на задниот излез, да. Високо Ц. Високо Ц. Е, да. Одамна се дружиш со музиката, мислам, професионално. Да, професионално. Првиот албум, како што ми рече, некаде 12-та, 13-та година. Па, така нешто, можеби порано, можеби малце подоцна, отприлика тогаш, 13-та година, 14-та, може, а промоцијата знам дека беше во 2015-та на првиот албум. После тоа следува и други албум. Чекај, ти сакаш да мешаш, правиш експерименти, да, поп музика, обавезно, народна музика, обавезно, етно стилови, да, тоа ми е. Се гледам дека се снимаш поп етно. Тако е нешто? Да. Па, интересно ти е тоа, сакаш да го работиш тоа? Па, да, тоа ми е вака, сум го кажал секогаш, еве овдека ќе го кажам во емисија. Забавната македонска песна си ја сакам, значи премногу, но повеќе си ја сакам баш народната македонска музика. Кажи ми, тешко ли ти е трилери да ги избациш? Па не е тешко ако дал Пошто Господ. Нели македонската народна музика, трилер ќе треба. Па добро, види се, тоа е, има на многу така им е тешко, но не знам, мене не ми е тешко, не, затоа што веќе сум навлезен убаво во тој стил и не ми е тешко, искрено да бидам, не ми е тешко. Поп етно, знаеш ли што значи превод на кумановски? Што? Селски поп. Ево поп етно, бе, нели? Абе, Драгане, немој такви да збори сега. Добро, 2015-та, тоа ти беше промоција на поп албумот, тогаш? Не, на народниот. А, на народниот. Поп албумот кога го издаде? Па тоа мислам дека е 2017, 18, така нешто. Сега одиш со некоја мешавина и сега малку Па не, цело време не, работам јас и на српскиот пазар. Веќе тамо 2016, 17, така нешто и на српскиот пазар во Гранд, али пак нашето македонско си е. Чекај, со Гранд имаш соработувано? Да, имам соработувано. На која база? Не си бил ти на Звездите на Гранд? Па не на Звездите на Гранд, него само чисто на емисии во Гранд. Па професионалци не пушта у Звезда Гранда. Па не, не може, не. Професионалци не пушта у Звезда Гранда. Не бе, ја прашам. Не знам дали. Не бе, ја мислев у жири да не бил. А, е, да, прашам, бе. Тоа е друго, да. Ти очигледно дека сакаш некоја комбинација помеѓу мирен живот и исполнување и работење на она што те исполнува, тоа е музиката, дефинитивно. Да, јасно, јасно. Не сакаш турбулентен живот, очигледно набиен со темпо, нон-стоп турнеи. Сум сакал и тоа сум го работел можеби добри од 7 до 10 години, отприлика, значи турбо, буквално турбо, што се вика у осма брзина. И, али, не можам, веќе сум, искрено да бидам, уморен и тие патувања веќе ми се многу уморни, а како второ, сакам да бидам малце и со децата дома. До две деца е бија турбо, сега има четири позафатени. Мора да ги обрати пажња, така е? Да, до две деца е бија турбо, сега е турбо инџекшн. Турбо инџекшн со деца. И обично, нели, оној најмало што е, оно е најбесно, вика во Куманово. Ао, тоа дете оно вика треќото, четвртото, оно вика бесно. Здрави, живи, да, али он е Е, и Груе да е жив и здрав, тој субвенција што даде многу, на пример, три-четири деца. Да, да. Па добро, добро. Добро е тоа, за да те, Па види, има, можеби има и тука некој А е потик во секој случај, мислам, Па да, има, сигурно имало. Финансиите многу значат кај младите брачни парови, сега не е едноставно ти да се одлучиш едно дете. Ја гледаш тежината на сето, сега радоста настрана, сите се радуваме ние на деца, нели? Второ дете, сега трето, обврски многу. Каде е работата, кој ќе ги чува, баба, дедо, градинка? Па ни помагаат, али тоа е, како да кажам, процентуално многу мал процент, јес да ни помагаат, да не се наљутат бабите што ни помагаат, да. Мора да кажам. Многу битно. Од женина страна, да, они да, чува. Али не. Вау, знаеш како ни помагаат, значи секој ден. Абе, не, искрено, али многу е тешко. Не излегуваат од кај мене дома, секој ден ни помага. И сега знаеш што викав, Ѓоко? Да си ја поздравам бабата што ми помага, искрено. Викам, мали деца, мало гајле. Големи деца, големо гајле. Да, ја знам како тоа е стварно све поголемо и поголемо гајле. Ја знам како ми е со тебе. Ја знам. Кога сме кај големото дете, ако не се лажам, 16? 16 години. И на тато музичар. Не знам дали пее, ама го видов на едно спотче, не, клипче, не, вака, ќерката е 16 години. А, тој е постар или помал? Да, ќерката е 16 години, синчето е 14. 14. Кој свиреше? Синчето свиреше? Синот, да. На тоа клипче што го имате, ти пееш, тој свири. Што свири? Па има многу клипови со него што свириме, што пееме. Го влече музиката, дефинитивно. Нема само тоа. Сите деца ми се различни дома. Све некој нешто друго го интерес. Мислам, ќерката е она музикална, не 100%, 1000%, да не ќем да ја фалам, али мора да кажам тоа што е вистината. Значи, од естрадата му пее 90% боле од цела естрада, значи. Од тоа што го има како Ма, не сака да снима, не сака да, сака нешто друго, сакам, тато, јас да работам, да си работам, да си завршам школа, архитект. Тоа си замислува, вика, пеењето никој пат нема да ми избега и кај што можеби и голем дел е во право и не се мешам. Значи, мене никад не ми се мешале, така да не сакам, затоа што детето ако го ставаш негде кај што можеби не се пронаоѓа и тоа е многу лошо. Сега мене да ме терал некој да бидам автомеханичар. Мора да биде доктор, ако сум ја доктор, мора да биде доктор. Судија, судија. Цела фамилија, све исто занимање. Нема, прашаш едного и сви знаеш што постои во фамилија. Дечки, ако е доктор, да. А само да те прашам, дали ако, еве, се одлучат за твојот пат, дали ќе им дадеш поддршка, Па, еве, бидејќи синот, Михаел, тој е одлучен на мојот пат. Он работи, веќе почна да продуцира и тоа многу добро, многу е добар, за неговите години е извонредно добар. Феномен. Е, сега оставам на него, оставам на Господ да го води по прав пат. Али ќе има поддршка од твоја страна, Да, нема да го има поддршка, вратиш, бидејќи секад во што да одлучат имаат и од мене и од жената поддршка. Коки, сакаш, кажи ми ти нешто, е. Момент, само да земам слободно. О, овој не мисли ништо да кажува. Добро, ја ќе продолжам. Не, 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 извини. Кажеш, па што слободно? Работиш или не работиш? Па нели не работиш? А сак можеш да збориш. Е, па не сам на работа, може ли сак нешто да кажам? А, досег само службено. Е, па сак само, досег беше само службено. Ај, сак сакам да прашам нешто домаќински што се. Ти гледам, Ѓоко, извини што ти се обраќам со ти, ама мислам дека треба, Да, да, нели? Треба, да. Овој, како гледам по возраст на дечиња, ти како релативно млад си се ожени. Ептен млад. На колку? На 15. Не, се шалам, на 21, на 21. На 21. Да. А, па само да ти кажам, мое мислење. Најбољи години за брак су измеѓу 70 и 80. Пази се, зашто? Ама тој за жена. Он не чуе, она од 20 збори. А и двоица не види. Ама добро, кој како ги перцепира работа, нели? Така, Вика, што прави сте успавно размену на течности, они можев да разменим само вилица, ништо друго што ти. Овако, сега едно видео да погледаме. И не ме гледа, Имамо ги тие, не ме, туј за ти има, не те гледам од тој, ама не те ни видео, ја тој, да сакам да гледам, нели га виждаш? Не, не е друго, него сакам дневница да ми иде, на радно место сам. Не, Ама да се договориме окој. Ај, имате 10 секунде, у 10 секунде да погодите од што овај жена се плаши. 10 секунди имате. 10 секунди. Да, кад се појави више плашило, џабе. Ајде. Значи, 10 секунде, еве, почиња. Од што се плаши? Види, што е овој? Комарац, мува зунзара, она тако реки гомнаруша. Што? Не, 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 нешто лети, лети нешто. Ама ова е што се плаши, ова е жена е Више уплу е фатил. Не, уплу треба да го бави. О, дрон, бе, брат, дрон. Кој дели, деле дрон, бе. Ја како сак да го гледам баба ми Орданку. Она да е даше вакав дрон у њено време метла, па ми влези. Неќе тој више свадбу да сними. Ранете не ело у мој двор, дрон, па, еден пат. Снимаш доста спотови. Користиш, користат дронови, да, ваква работа. Обавезно, да. Најчесто во Австралија. Колку пати до сега имаш одено во Австралија? Осум пати, сега е девети пат. Сега во февруари одиме. Сега одите, да, да. Аха, еве ексклузивна вест, ако не си објавил, да, да, некаде веќе. Па не, еве, баш од вчера мислам дека почна објавите. Аха, дека ќе одите. Да. Супер. Па добро, веќе и нашите во Австралија веќе и знаат таму, точно знаат кој период ние идеме, така да веќе ни се и голем дел од нив и блиски пријатели, има и голем дел и куќни пријатели, така да. Па да, бе, и Цаци Кис ми беше, вика, ако собереш седам се, ја у Австралија сум поминал 4 години и 8 месеци, со сега, како нема да имате пријатели, бе? Да, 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 јасно, јасно. Лична карта ќе ви дадат. Ние се гледаме таму, колку што знам, Ин ТВ е доста популарна, ја следат таму и тие не пренесуваат нашите епизоди. Па да, Ин ТВ и сега и Balkan Music ТВ. И Balkan Music сега во поново време. Ин ТВ знам дека одамна трае, преку 20 години, мислам, и има доста добри конекции таму со нив и знам дека организираат често турнеи. Мислам дека од Мелбурн. Таму ги снимаш спотовите, зошто? Затоа што има подобри предели, убави, интересни локации. Без да кажам, веќе е јасно, да. Боле локација, боле локација, боле, Понеобично за нас тука, бе. Локација како локација, океј, но многу ми е битна организацијата. Многу ми е битно тоа што се озбилни дечки. Многу се озбилни. Значи, да си ги поздравам Беби Омер, значи се навистина извонредно добри, затоа што професионалци, прво они работат во филмска продукција, значи филмската продукција што е позната, што снимаат за најпознатите глумци во Сиднеј, значи филмови низ целиот свет што се снима, кога се снима филм, пример, нели, се снима Америка, па треба се снима нешто Австралија, значи таа продукција го презима тоа или Да, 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 и, со цела значи, опрема. Нема, значи они си Ма добро, и австралиски серии и филмови има, значи, прва лига, мислам, они се Значи, феноменални, значи немам зборови, прво од организација. Буквално кај со тие дечки кога снимам, јас со нив скоро и 90% од спотовите сум со нив снимен. Значи, со нив кога снимам, буквално не се замарам за ништо. Кај нашите, не можам да кажам за сите, али има голем дел, треба ја да смислам сценографија, да најдам локација, идеја, све, па дури и монтажи. Дури и монтажа. Па на крај дури ти треба и да платиш. Кажи, ако не е тајна, колку кошта еден снимен спот там? Ама добро, па, на другарско база. Разлика е, види, разлика, али сигурно кошта едно 3-4 илјади долари. Значи, у евра околу 2,5 илјади. 2,5 илјади. Да. Ама тоа на пријателска база малку. Па малце на пријателска, малце. Да чуете сите колку кошта еден спот. Отприлика. Да не барате за 500 евра спот, не постои такво нешто. Не постои, ама не е сериозно, не е професионално. Па не може, види, нема. Ја не знам дека постои за 500 евра спот. Што имало 500 евра? Како може да биде? У една просторија, кавер, нешто, да, за 500 евра. Па и кавер, ние снимаме и кавери, па не е 500 евра. Па не. Значи, нема, тоа има многу, има многу работа. Значи, има монтажи, па камери, па повише камермани се. Па треба да ги платиш сите тие камермани. Само дневници да поделиш, па ете ти ги 500 евра. Кавери беа многу актуелни беа 2020, кад беше корона, така ли беше? Да, па, ама не, готово, све ни избриша, све ни избриша. Србите работат некоја друга. Да, рекоа дека се ќе избришат, дека препознаваат све, сега програмот препознава. Види сега, што е најчудно, ние кога ќе објавиме, све ни бришат. Сега друг да објави наше видео, не го бришат. Али ние кога објавиме, ова го бришат. Не ми е јасно како тоа, на кој алгоритам тоа иде, не ми е јасно. Ти имаш изјавено на неколку места, две твои изјави ми оставија впечаток, дека голема поддршка ти е твојата сопруга. Да. И дури, ако не се лажам, во едно интервју имаш кажано дека таа е твојот херој, бидејќи ти има родила четири деца со само. Па да, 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 па нема тоа, тоа е вистината, што тоа е вистината. Види, мене тоа многу, да, да, многу ми значи, многу ми значи нивното мислење, значи пред се од моите дома, значи од дечињата, од сопругата, затоа што тие, мислам дека најдобро ги согледуваат работите. Некој Критички се настроени, Да, да, критички, значи, и позитивно и негативно, значи, а пази, не дека не се во право, јас точно тоа го знам дали е добро, само пробувам да видам дали они го знаат. Значи, имаат уво, го слушаат, не мора секој да знае да пее за да разбира од тоа. Да. Значи, и уште една твоја изјава исто така ми остави впечаток, велиш, татко ми ми рече: „Синко, не ти оставив некои големи богатства, ама ти оставив нешто многу големо, тоа е чист образ.“ Да, да. Кај да се појавиш, образот ти е чист и немаш проблем. Па да, тоа се случи еднаш кога ми го кажа, затоа што, види, во последно време многу работи слушам кои што се, знаеш, неубави за слушање од луѓе кои што, да, не сте ми оставиле ништо, јас ништо немам од вас, родител, родител ко родител, што да ти остави? Што имал, тоа оставил, што е? Па, ма све е, значи, немал, да, секој се да Па не знам, сега други луѓе некои подрugачие го сваќаат тоа, но јас пак ќе кажам, слава му на Бога, да, еве, татко ми е жив, да ми го поживее Господ уште најмалце 1000 години, али ми оставил искрено чист образ, секогаш кога ќе кажам чиво дете сум, иако сега и, пример, мојата општина ме знаат, но кога не ме знаеле, кога ќе кажам на Тодор пејачот, и си, ај, добар човек. Ама и он е пејач, така? Да, да, ама не знам зашто. Тоа е у животот што кажавме, значи, погрешен пат ќе фатиш и тоа е тоа. Аха. Пејачиште. Значи, за мене е пејачиште. Искрено. Браво. Супер. Значи тебе ти е важен чистиот образ. Па тоа ми е најважно. Па не само мене, мене ми е важно и на моите деца дома, на сите нас. Така. Значи не можеш да бидеш политичар, ништо, ама затоа можеш да бидеш наш гост и во вториот дел. Останете со нас. Мушкадарка. Описно зборче за девојче на кое још од малечко су му интересантни работи кои су карактеристични за мушки деца. Такво девојче не рипа ластику и не игра клензаво искуса с другачке, него рита топку с мушки деца од малу и рита колоцена послаби од њума. Тој су девојчиња кои имав пет другара, а едно другачко. На матурску вечер напија све што е мушко у клас и со песму си отидев дома. Мушкадарка може без проблем да гура колица, плоча кад се удара на куќу и да качуе ствари на шести спрат, кад се сели некој близок другар. Нема да га мешамо поим мушкобањаста со поим мушкадарка. Мушкобањаста девојка има граѓу, став и гестикулацију која потсеќа на мушко. Док мушкадарка ги има сви атрибути на женску особу, кои со стек на години бива све поизразени. Мушкадарка може без проблем да одбрани мушкарца кој е малтретиран од страна на друго мушкарца, затоа што со стек на години, дружејќи се со особи од спротивен пол, ги собрала баш сви мушки финте. Ајде, мори. Ајде, жено, пуштај воду! Е, пушти, бре. Та, јас сам ти, Ставре. Шетае по бел свет. Ама овој што га работите ви, овдека у ваше село, нигде га нема. Е, не. Па ви само месо једете, бе. Е, па што, бре, да једемо ако не једемо месо? Како, бе, што да једете, бе? Па ќе једете сливе, бе. Па ќе једете грозе, малку ли има грозе? Мислим, у грозиња тамо. Па ќе једете јабуке, крушке ќе једете, бе. А ти да не ми једеш, да не кажу сак што, ај, постар си од мене, нема смисла. Па ако изједемо, бре, све тоа што наброја ти, са што после ќе печемо ракију? Како, бе, ќе печете ракију, бе? Како у казан. А ако дојде инспекција ќе те фати, не смееш да печеш ракију. Ќе ме фати, многу ќе ме види мене инспекција кога ќе печем ракију. Па не мора да те види, Ставре. Има ко доши, колку сакаш, бе, ќе каже некој и ќе дојде у подрум, ќе ти најде све потребен алат за печење ракију. Слушај, бе, Стојко, ако каже некој, може само ти да кажеш. А кад веќе спомна алат, онда нека ме казни ви за силовање. Е, за што за силовање? Па ја и за тоа имам потребен алат, немој да мислиш дека не. Е, питање е, па са колку ти е тај твој алат употреблив. А, баца Стојко, знаеш како викав, нејаваного коња не може да кудиш. Е, и ако си такој некултурен, па инспектори сигурно ќе те казни. Мене да ме казни? Ја некултурен? Ајде, бре, баца Стојко, па ја никад не може да отерам човека негде куде не треба. Мислам, не, знаеш, у Трилепе, у ПМ, али ако ме доволно изнервира, ја па може да го отерам негде на некое убаво место, имам и изрази колку хоќеш. Аха, па ти ќе го отераш куде не треба. Знам ја тоа, инспектора. Ама и он куде не треба ќе улегне. У подрум куде тебе. Па ќе га најде оној големо тенџере што тураш зимници у njega, ајвар, па ќе ти го најде оној големо дрвено бркаљку за ајвар и за тој ќе те казни. Нека казни, бре, нека земе, ајде, тој, бре. Абе, оди таму, док не најде пипер у подрум, нема шанса да ме казни. А, па ја имам и онај казан имам за топење мас. Па што? Што ме га земе? Нека ме казни што имам сало. Ајде. Абе, гледај, ако ти се увртив, има да те казнив и да ти запленим нешто, да ти земем нешто. Што, бре, да земе више? Нека земе овај држава све више, ако запнала све. Ама па оној што не се зима, не може, бре, да ти га земе. Не може. На пример, памет, а? Никако не може да ти земе. Знање, лепоту. Ха, тој што га немаш, никој не може да ти га земе. Баца Стојко, ја и тебе може да те отерам куде не треба. Доста, спри! Во Куманово настапуваш често? Да, да, настапуваме. Настапуваме, сега моментално ќе настапиме на 1 декември сме во Митеа, ресторан Митеа. А, добро, да. Тоа и на 25 сме таму. Населба каде што живеам, блиску до мене. Да. Ќе те слушам од дома. Си ставам ракија, ми е зиво. Не бе, ќе дојдам да те гледам. На 1 рече? На 1, да. Добро, супер. Инаку, кај најмногу настапувате по... Па низ цела Македонија, ако збориме за Македонија, низ цела Македонија, буквално низ цела. Свадби? Свадби сме фул, многу, имаме преку Свадби со бенд комплет, претпоставувам, да, цел бенд. Вака. Не, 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 све сме цело време сме цел, Секогаш сте со цел бенд. Значи, нема тоа скратена верзија па, за помали. Има нешто скратена верзија, може да идам со сајзериста и да си го земам Аце плюс као допуна, така кај некој мој школски другар, некој ептен близок човек, брат, немам, дојди да ми отпееш неколку песни и ќе идам кај него, така. Добро. Тоа е необврзувачки, инаку да, кога е не, ако стално за озбилна свирка, значи комплетно. Да, да, па не, не може. Само комплетно звучиме како што треба. По фестивали дали имаш настапувано или Да, имам настапувано на неколку фестивали. Макфест? Па, не можам да се сетам, мислам дека да. Да, еднаш, мислам, да, на Цветници. Не, не. Повеќе на фестивали за народна музика? Па, мислам дека да, повеќе. Па, колку ти важат тие награди од фестивали, значат нешто? Не, тебе ти, не, што е најважно? Па, дали ќе биде хит? Песната да се слуша, песната да ја сакаат луѓето, што е битно. Па види, тоа и нема ни некое правило и затоа не настапувам. Тоа е најважното, не настапувам на фестивали. Ретко, така? Па не настапувам веќе. Воопшто не ни сакам да настапувам затоа што тоа се неубави работи што се случуваат. Пази, ја имам песна, има уште пример 15 песни. И јас сум искрен, ако има боле песна од мојата, не мора да значи мојата дека е најдобра песна, ако е моја. Но таја што мене ми се свиѓа, мислам и не мене, и на публиката, и на сите луѓе. Се издвојува, онака, се познава. Се познава, значи, има мелодија, има убав текст, има све убаво. Знаеш што е најбитно, дека се слуша и после фестивалот, таа што Да, али нема да освои таа. Ама нема да освои и никој не сноси вина после тоа, знаеш. Како бе тоа утнувате секоја година, мајка му стара. Па не може, не утнува, тоа се знае кој ќе победи. Па уште едно време кога ставија дебели награди, се сеќавам, многу големи беа награди. Па ја имам освоено и прво и второ место на Фолкфест Валандово, али не може, тука веќе не можеш да се направи. Мораше да победам, затоа што цела публика беше за мене. Ја бев тогаш, се вика, као и прва песна, Црвена вишна, ле, абе, ја, пошто идев, со Распејани Валандовчани беше песната направена, И тоа буквално распеани Валандовчани беа можеби 40, 50 луѓе со у хорот. Да. И тоа се вика огромен процент во Валандово, да не кажам малтене скоро цело Валандово, сите имаат по некој човек таму, блиско семејство. И тоа значи, Тетка, ако не, ојна, стрина, чичо. А таму се гласа, публиката гласа. Ма и оние веќе ја пеа песната, ја уште кога почнав да ја пеам, цела сала ја пее песна. Ја и да не знам да ја пеам, ќе ја отпеам. Али немаше, тука веќе се гледаше кој ќе мора да победи, инаку нема шанса. Ајде да видиме малку слики од тебе, одбравме нешто. Ова. Ле, ова е. А? Еј, ова ми е. Од кој е деление? Можда и прва слика. Че, знаеш што ме интересира сега? Добро, си, добро, личиш. Си личим или не? Личиш, да кажам, личиш, друга фризура, али црти на лице, горе-долу тоа е тоа. Прилика. Па, да, да. 30%. Сега знаеш што друго мене ме привлече внимание кај оваа слика? Сега, ти си Ѓоко или Џоко? Па нема, таму Валандово ти е Џоко. Џоко, а? Пишува Ѓоко, ама они ти вика Џоко. И у алманах Џ. И тука видиш, а? Џ. Џ. Како беше? Џоко као Џоковиќ, знаеш што го вика? Џоковиќ. Да, да, тоа е. Ова кое оделение си? Ова кога завршив основно. А, полуматурант. Ама ти си так почна да се брчиш. Половин матурант. А? Нема да ги само брчики, само брчики. Ај, одиме на друга слика да видиме што имаме. Ај, ај, више. У озбилни тинејџерски години. Најдете ми. Или не? Чекај, сега, ти си, значи, од оние што вежбаат у теретана, не оние што се гледаат на огледало само. Да. А, некогаш и вежбаш. Па тука можда малци се гледам повише огледало, тука да се сликаш. Ова е пред, уф, едно 5, 7 години, 5, 6, 7 години. На која возраст се пресели ти во Скопје? У Валандово си роден, така? Во Валандово, да, да, па татко ми и брат ми се таму. Сликата е у Валандово, првата. Да, тоа е у Валандово. Се преселив, се преселив. Чекај, откако се оженив. А, не, баш профи, откако се оженив, инаку овде учев средно во Скопје, тука бев цело време, идев така на кратко во Валандово, само летно време за распуст. А твоите се таму, така, се уште Да, да. Во Валандово се. Одиме на трета слика. Значи, теретана. Е, со ова дојде сега? Па не, со ова иде. Бидејќи подрани, на снимање не претече Џоко. Дојде пред нас. Претпоставувам со возот. Да, да, Жена вика, синке дојде од војско с воз туго. Куде ќе га ставиме тај воз? А куде ќе ја паркираме? Куде ќе паркираме воз, вика. Се што ќе се прави тај брза пруга, низ Скопје, бе. 160 минимум на сат. Лега, лети. Куде ова? За сликите. Ова е во Америка. А, во Америка. Да, таа претходната слика. Абе, се гледа дека е подруго. Да, да, да. Америка, Америка. Убаво возче, американско. Ова на турнеја некоја во Америка? Да, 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 во Америка на турнеја. Ова е нашето драго другарче, тука вработено кај нас во Кумановски театар, очигледно ти е и тебе другарче. Ај. Заедничко друштво имаме. Прекрасно. Владо, се дружите да често? Да си го поздравам, да, да. Тој, заборев, гледаш преска, заборев, мислев да кажам и заборев. Откако почнав во Македонија да соработувам со Владо, значи он ми ги брка сите работи околу спотот, значи сценарија, буквално снимање, монтажа, све. Значи буквално ми падна еден терет. Така, Владо, знаеш, да, работи значи, ова, тој профи, значи. Колку знам, има продукција сега и започна повторно со репродукција на македонските народни приказни, повторно се снима, тој ги организира. Таму јас не му се мешам, тоа, он си е таму најдобар тоа што си го прави, јас и он се слушаме само така околу моите спотови и да идеме по риба, само тоа. По риби тоа сака да прави, да, не, ептен рибар, кога беше на гости, Драгане, си испонаправија муабет за риби, што да ти кажам, само не знаеше што значи, кажи што не знаеше што значи. Рачок. Како? Рачок. Рачок, не знам ни ја. Коњштип. Коњштип. Тоа е знаеш што е коњштип? Коњштип? Па да, тоа као мува нешто, коњштип. Не, бе, но толку големо коњштип на тој сом клен. На тој се фаќа, на тој. Како бе, коњштип го викаме ние во Охрид, вика. Беше дека на гости се говорим, он вика, ај, вика, да те водам. Кај ќе идеш? У Бугарија. Не, бе, не. Каде, у Бугарија? Да, он вика, у Бугарија, вика, ќе идем. Тргнува да фаќа риба. Ај, вика, сега да те водам, пуно ми е, вика, авто со опрема, вика, све, вика, ја одов, дека снимање, ќе идем у Бугарија. Не, не, он е љубител огромен за по риба. Ептен. И фаќа. А, и фаќа, и Буквално фаќа. Па кој појде по рибе мора да фати. Ја по тротоар ќе се. А, да. И ја ги, само ви ги фаќате, ја ги мавам. И ги размавам. Ти што ги размавуваш, тоа е баш? Размавам се. Имамо ли још слика? Или ова е последно? Имам. Е, ова е со семејството. Ово е пред Ова можеме да објавиме и не мора да објавиме, ти како ќе одлучиш. Нема проблем, никој пат, значи ова што сум го објавил ја. Чекај сега, еден, два, три. Кај е четвртото? На пат. Четвртото е го, стомако. Се гледа, се познава, се познава. Стомако. У стомако. У мео. У мео. У меото. Значи, ова е каде? Некое базенче, некаде? Ова е кај еден мој другар во Тетово, бевме така на ручек излезени и се сликнавме. Комотна варијанта. Ова е синот десно во портокалово што е, сега се занимава со музика, така. Да. Добро. Убаво семејство, повеќечлено. Да е живо и здраво. Сите до еден. Сите, сите. Браво. Да. И вие. На наталитетот мора да се работи, бе. Ни избега у странство луѓето, нема кој да остане. Сите се избегани, сите. Нема кој да остане. Океј, што се твоите планови за во иднина? Фестивали, рековме, Па еве, сега се работи на, работам на нов материјал, значи на нов албум. Треба да излезе до крај на јануари, али и многу е напорно на избор на песни. Ова се работи, значи, за поп албум, а работам исто така и на две народни македонски песни, мислам, мои песни, значи, во народен стил, кои што навистина се, за мене се прекрасни песни, па во брзо ќе ги извадам, па ќе ги чуете и вие. Ако. Каква ти е дружбата со луѓето на естрадата? Имаш некои посебни пријатели, некои Па си имам посебни пријатели, така што се дружам, што си ги сакам, но си ги почитувам, си ги сакам сите. Види, ние сме во принцип бајги зафатени, значи буквално сите, кој не е во Скопје, све сме негде разотидени, али И нема гледаме време да се за многу дружиме. дружење. Па и гледаме да се дружиме, ама и немаме, искрено, и немаме многу време. Пошто цело време сме со настапи, сега кај да идеме ние да се дружиме или да песни да работиме или па со семејството. Има ли меѓусебна почит помеѓу певачите на естрадата или има повеќе Па не знам, ја тие што си ги знам, да бидам искрен, има и такви, но, знаеш, јас сум, жена ми што вика, многу веруваш ти на сите, али јас со овие што си ги познавам, искрен да бидам, искрено што си ги познавам и бендовите, и што соработуваме, и што ќе ми се јават луѓе за свадба, за настап, не сум слободен, препорачувам мои колеги кои што мислам, ама ми живееме, стварно си живееме добро. Ја немам лошо кон никого, искрено. Значи, немам лошо затоа што и никој ништо лошо не ми направи. Кога спомна свадба, јас бирам една слика и пред да одредам кој ќе биде гост и се обидувам на крајот на емисијата да видам дали таа слика може да има некоја врска со гостинот. Ти спомена свадба. Да. Дали имаш свирено на ваква свадба, кажи? Да донесат невестата. Па види, има таква една свадба. Што најинтересно ти се случило да ја донесат на некој, да се спушти со падобран, појма немам. Свадба во авион. Правеше еден пратеник во авион свадба на синот. Уф, со свалјак да го донесе. Не, па она ако е бремена, она се сваља. Да. Она не ваља, ако нешто ваља асфалт и он го донесе млада жена. Па види, има доста интересни, али во овој стил не, сѐ уште не сме свиреле. Не сме дошле толку. Како се напие да става? Ова е многу голема љубов. Има таква една свадба исто во Австралија, со багер ги носат младите, така, што зетот и невестата со багер, исто така со багер. Ова е вистинито, ова е, не знам каде, ама е на вистина случено некој. Само не е Австралија, сигурно. Не, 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 повеќе на Индија ми личи. Пакистан или Индија. Можно, можно. Многу се сакаат. Вика, некои парови толку ќе се засакаат, онака у брак, што после и полиција не може да ги раздвои. Ќе се спојат, ни полиција не ги раздвојува. Да, да, да. Тоа ми се има случено само еднаш у животот, толку да се избрукаме, помагавме кај еден пријател и сега, нели, кога ќе се става кров, па тоа чатија го викаат горе, се врзува крпа, цвеќе, не знам што, и мајсторот треба да вика, А, да пее, значи да, викамо на кумановски да благосилја. Одоздолу иде Драган, носи еден голем чаршаф. Бакшиш, чаршаф, така, чаршаф, фали, фали, три пара чарапе за 100 денара. А, 100 денара, нели, фали, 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 реди се, најдобро. Да. И другар еден наш беше малце цврснаја, и мајстор престана и па почна он: „Комшије, умрите од муку сите!“ Абе, Моцо Голтар направи куќу, ви кенеф не може да направите још. Ај. Кенеф кај нас е веце, не знам што е ова. Да, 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 тоа е. Кенеф, бе, куде е? А само тоа интерес, по надвор, затоа га викам по надвор, бе, дека порано не иште надвор, по надвор. И за куде ќе еш по надвор. Многу га вика, направи сте кенеф далеко. Не е толку далеко ако појдеш на време. Ништо не е далеко ако појдеш на време. Нема, белја нема да биде. Ѓоко, на крај ние сакаме да ги испочитуваме нашите пријатели со подароци од нашите партнери, од Арис де Грас. Претпоставувам за сопругата ова ќе биде добре дојдено. А, ова е за мене? Да, за тебе, повели, ја, гледај со кој прст. Благодарам, извини, благодарам, така, благодарам. Така го и прифатиме. Средства за чистење, да, добри, да, супер оригинални, има течен сапун, такви работи. Бучен козјак, верувам, имаш чуено, имаш и пробано. Само тој го користиме, само тој го користиме. Да? Многу ми е драго. Дефинитивно, повели, нешто да пробаме, има сиренци, има кашкавал, има јогурт. Охо. Многу е добро. А кад има друга емисија, па да дојде. Ќе правиме нешто. Сите велат на крај така, абе. Е, што има овој? Не ги враќаме после. А овој вика, ја да си го носам, да, бе. Што знам, на други места ме тера да га враќам. Како да го враќаш, бе, нема, нашите пријатели даруваат и Екстра Мејн од оваа година со нас. Да. Се екстра, ви. И кумановски суџук. Ама зашто е такав? Нели онакав? Стар си. Им свиревме не, да си ги поздравам газдите на Екстра Мејн, значи, Екстра Мејн, екстра. Прекрасни луѓе. Екстра се, има многу разноразни производи. Ќе пробаш, па ќе ни јавиш. Фала ви, фала ви, како ти се допаѓа сето тоа, верувам дека имаш вкусено и до сега, тоа се познати фирми од нашиот град. И за крај, и за крај, ја пошто плико со паре, а? Државен службеник сум. Најинтересно беше за кога почна на свадба, она поканите да ги прават, поклон во плико. Да. Еј, седи бе, жити мајка. Колку тамо? 3000 евра ли е тоа? Ово е заверено. 3 до 3, до 3250. Не, не, 2000, 2000. Ама ден. Ваучерче од 2000 денари, етно ресторан, Тимчевски. Еј, види, на зезање кажав, али Тимчевски. Имаш некогаш таму настапувано? Да, да, да. Не, па не сме настапувале ли, ама имам идено. Значи, прекрасно, па едно од подобрите места, искрено. Да бидам искрен. Јас да бидам искрен, некако, вака и со друштво е добро, ама за семејно е феноменално. А нема боле. Сега, знаеш како, може да се благодарам. Ти препорачувам, благодарам. Повели, на твое име, визирано, да, да, печатирано, се комплет. Фала ви. И вака комплет, при крај. Али искрено да не се налјутат другите, Што ќе се љутат? Ние сме со најдобрите, знаеш. Па не, сега знаеш, јас имам доста пријатели кои што соработувам со Ама има многу прекрасни места во Македонија, Да, да, али има, значи, буквално Убава комбинација. И што е интересно, кај нив секоја година имаат нешто ново. Се надевам дека се чувствуваше добро со нас. Прекрасно, прекрасно, само еден виц да кажевте, ја вицовите, ептем ви ги, ептем ви ги сакам вицовите. Кажи му бе, еден виц. Жена пробуе некој хаљину у кабину. Нали, искаче, вика, ја не мож у њум да влегам, некако ми тесна. И муж вика, кабина ли? И вика, не зборив три недели. Вика, нема да збори. Да, кабина ли е тесна? Ајде, ја да кажам еден, може. Не могу на едно, прочитај га да ти кажам, право, прочитај га еден, не ми текнува во момент. Нема го жена на еднога. Пуно време, полиција го тражи, нема го, нема го. Нема го, заживел глава, а? Да, он чека у ходник, навалија главата, кој доаѓа милицаец, вика, што да ти кажу, спреми се на најлошо. Што бе, ќе се врати ли? Да не го најде, а? Јас се надевам дека ти ќе ни се вратиш некоја вечер и ќе ни бидеш повторно наш гостин. Ќе дојдеме, еве, обетив пред малце, дека пред емисијата, дека ќе дојдам со колегава со кларинетот и уште еден колега гитариста. И има да биде баш како што те. Значи, техника треба да е так спремна. Па не, техника е увек овдека спремна. А е, увек спремна? Да. Да. А на први сме кај тебе на настап тука кога настапуваш. Ти благодарам уште еднаш. Вие бидете тука да видите што се имаме до крај. А има уште многу нешто што може да ви биде интересно. Мош не сум тънка у половину, ама затоа сум тънка с живци. Видов, видов. Така ли? Видиш? Тоа било. Ако продолжиш да ме нервираш, ќе ставу огромен натпис у спалну, над кревет, дека си кретен, идиот и дека не те бива. У спалну. Па што? И кој ќе види таму? Смеј се, смеј се. Кој ќе види? Цел град ќе види. Како рекоа мајката, затворите ни биле полни, а? Не смее тоа да се случи неслучајно. Не смее, бе, сите на слобода, ајде. Затворите празни, а џеповите на функционерите до врв полни. Охо-хо! Подобро одобрени полни џепови, отколку забранети полни односи. Еве веќе за следните избори предизборна парола. Вака ќе гласи: „Не со чисти раце, туку со полни џебови. Придружете ни се и наполнете се.“ Е, така нема веќе секој да може да се занимава со политика. Нема, строго ќе се знае. Само оние со плитки умови и длабоки џебови. Слободно вети му на народот се и сешто, исполни само нешто, а најчесто ништо. А? Мојата парола е: „Гласај за мене, оти јас утре нема ништо да направам за тебе.“ Утре можеби не, ама следниот викенд да, заедно со минералната вода Визијана, за убава и свежа мисла, како и илјадници производи од Алфи Техно Центар, млечните производи од Бучен Козјак, вкусните производи од Екстра Мејн, детергентите од Арис, удобните лежаи од Тетра Мебел и незаборавните моменти во комплекс Етно село Тимчевски. За сега поздрав до сите, а доаѓа поздравот од оние што не се со сите. Чао! Знаеш го како го изгубила? Не, не, не. Малку функционерски и политичарски да размислувате. Да, и така да размислувате. Оти јас не размислувам што зборам. Да, Македонија така ќе бида, ќе бида, ќе бида, ја кога вела, ќе бида.